Се зборува дека судењето ќе трае долго и дека едно рочиште државата ја чинело 100.000 евра. Навистина? Еве да пресметуваме тогаш. Колку чини една изгубена аматорска ден? Колку чини диплома што никогаш нема да се земе? Колку чини свадба што никогаш нема да се случи? Колку чини да остане соба недопрена затоа што никој нема сила да ја среди дома? Колку чини родител секој утре да се буди и прво да се потсетува дека не сонувал? Колку чини еден празен кревет? Колку чини една празна соба? Колку чини погледот на дете што никогаш повеќе нема да го види својот родител? На дете кое никогаш нема да го запознае својот родител? Колку чини прегратката што останала недочекана? Колку чини едно „ќе дојдам“ што никогаш не дошло? Колку чини празното место на масата, тишината во домот и навиката секој ден да очекуваш некого што повеќе нема да влезе низ врата? Колку чини роденден што повеќе не се слави? Колку чини број што останува зачуван во телефон, иако никој повеќе нема да се јави? Но тие трошоци не се внесуваат во буџетска табела. Не се мерат во евра. Не се впишуваат во финансиски извештаи. Не се затвараат во судска пресметка и не престануваат кога ќе заврши постапката.